Убави мигови се случуваат меѓу две трепнувања. Убави спомени се оживуваат меѓу две насмевки. Важни одлуки се носат меѓу две воздишки. Иако кратко, времето меѓу две трепнувања е нашиот контакт со себе и околината. А првиот контакт е најважен. Во потребата да ја заокружиме линијата за комплетна нега на очите, ја обезбедивме формулата на Проколин Softlens, повеќенаменски раствор за меки леќи со кутија за чување на леќите. Почувствувај разликата со Проколин Softlens, заедно со останатите производи за комплетна нега на очите. Од Алкалоид. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и за несеканите дејства на медицинското средство, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт.